Во случај на земјотрес, најголемата опасност доаѓа од дивоградбите, потенцираат од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска и сеизмологија. Илјадниците објекти кои се легализираа немаат никаква потврда за сеизмичка безбедност, а кај голем број надградби нема ниту техничка документација, со што, како што потенцираат оттаму, на една непознаница се става уште еден поголем ризик. Една од слабите алки во овој синџир кога станува збор за сигурноста се дивоградбите, доградбите и уривањето на внатрешните ѕидови во становите. Информациите за нив се многу оскудни, значи само со геодетски елаборат, со изјава од сопственикот и со сметки од комуналниот струја се легализираат и се ставаат во фондот на објекти. Велат од институтот. За разлика од објектите градени на диво, новите градби кои се со дозволи и одобренија се сеизмички стабилни, а инженери од институтот вршат редовни контроли во текот на целата градба. Постапката тие ја демонстрираа во интервју за МИА. Се полни со вода, само се попросто кажувам, има посебни кели и други. Први мораме примероков да го репродуцираме како бил во вистина. Нели ова е изваден да кажеме од 10 метри. Сите оние технички прописи, бидејќи од техничките прописи викаш не така ми текнува. Во истата услова како што бил на 10 метри. Кога ќе го вратиме во истите услови, тогаш велиме ај сега, поедноставно кажам, да пуштиме земјотрес, да видиме како почвата би се однесувала на земјотрес, различен ниво на земјотрес. Сепак од институтот потенцираат дека мора да се работи на едукација на населението за постапување во случај на земјотрес, како и на постојана контрола на градбите, но и зајакнување на контролата кај дивоградбите.